Моментално тече јавниот повик за аплицирање по мерка 112, или тоа е од програмата за рурален развој, тоа е помош на млади земјоделци, земјоделски производители на возраст од 18 до 40 години. Што е целта тука? Значи, целта на оваа програма е да се младите земјоделски производители помогнат во стартот и се работи за износ на средства од 600.000 денари, кои што се 100% повратни после одобрувањето на инвестицијата и после реализацијата на инвестицијата. Значи, во тек е до крајот на месецот траи, значи, период е тој околу 20 дена. Затоа, значи, ја апелирам овие кои се заинтересирани производители да на време се појават и обезбедат потребна документација и ги упатиме од таму кај што треба да ја набават таа документација и да можат да аплицират и да им припремаме такви деловни планови. За што се тие пари? Мислам, средствата како вака им се доделуваат или пак во делот на набавка на одредено нешто, во делот на функциите на аграрот? Така е, тоа се како приклучна механизација, како механизација се употребува, системи за наводнување, системи за заштита на растенијата или мрежи за покривање. Во различни сегменти према потребите на таквиот млад земјоделец. Кои се тие потреби кои што можат да му служат уште наредниот ден после одобрувањето да може таквата инвестиција да ја користи. Значи, таа е поширока палета на производи кои што се нуди, меѓутоа има одредени критериуми кои што треба да ги исполнат, па тек од тоа понатаму да им припремиме ние таков деловен план и за да можат да си аплицираат на време.